колективните договори со минималната плата, со согласување на унифициран колективен договор, би дошло до поголеми зголемувања на личните доходи на овие вработени и еден нивни мотив за да останат во државата, а не да бидеме расадник за западноевропските земји. Синдикалците оценуваат дека покрај платите голем чекор напред е и тоа што до крајот на оваа година околу 1000 вработени во јавното здравство ќе добијат договори на неопределено време. Најдоа сенс да им се средат животите на овие луѓе, да имаат некоја иднина за се со цел, за да опстанат тука, за да оформираат фамилии, бидејќи нарочито грото од овие, поголема група од овие луѓе беа млади луѓе, кои што можеа да земат карта во еден правец, но поради нивниот патриотизам останаа во државата, школувани се во државата и понатаму ќе помогнат во лекување на граѓаните на Република Македонија. Ноемвриската плата вработените во здравството ќе ја земат покачена за 10 на 100. Синдикатите и Министерството за здравство ставија потпис на анексот на колективниот договор. Во